Срамота што го прави. Голем срам. Знаеш ли во една прилика што му реков? Чекај, чекај, сакам да прашам нешто, молим те. Ајде. Зашо се врати Трајко назад? Затоа што надвор имаше луѓе од синдикатот на ЈСП кои што не беа вака пристојни како унатре човекот што збореше. Да, да. Затоа се врати? Затоа. Не, му Ама нешто многу цинично насмеан беше, да не добил нов телефон, iPhone или не? Има допис он. Има? Кој што бара, да, да му се купи iPhone. Ама мора да биде 15-ка и ништо испод Pro. Најновиот, да. Така, така. А кога ги виде луѓето надвор дека се собрани, се врати назад. Аха. Да. Инаку Трајко Славевски ми бил професор на факултет и во една ситуација го среќавам пред советот и му велам: „Професоре, велам, многу грешки правите, си го рушите својот кредибилитет кој што го имате во јавноста. Сепак ве почитуваат луѓето како професор.“ Тоа беше уште во времето кога и го гаснеше микрофонот на Арсовска кој го зимаше. И вели: „Милош, не се секирај, вика, мене ми е искалкулирано, јас имам уште многу кредибилитет за трошење.“ Вика, не може тоа ни велат мене да ме потрошат. А у меѓувреме го живее македонскиот сон. Многу голема трагедија. Како човек кој што универзитетски професор заврши како Трајко Славевски. Денеска да бидеш виновен што цел град нема автобуски превоз, да бидеш виновен што 1300 луѓе немаат земено плата, буквално да ти плачат пред тебе зашто си им го земал лебот. И се смее цинично, мува не го лази. Не, мислам дека го се, ама се заврати кога излезе назад. Мислам дека беше исплашен. Кога ги виде шоферите. Мислам дека и беше и погоден од разговорот со Муча. Но толку е капацитетот.